Во светот, како Светски ден на храната се одбележува 16 октомври, додека пак на 17 октомври се одбележува Меѓународниот ден на борба против гладта. Според извори на Организацијата за исхрана и земјоделство при Обединетите нации, бројот на гладни во светот константно расте, повеќе од десетина години поради намалената помош и инвестиции во земјоделството, а економската криза доведе до неухранетост на повеќе од една милијарда лица. Денеска сме сведоци дека во светот сѐ повеќе и повеќе има недостиг на храна и на прехрамбени продукти, кои заедно со другите економско-социјални фактори, денешното време го прават време на гладни и сиромашни. Сведоци сме на секојдневни примери околу нас, но и насекаде во светот, дека има недостиг на храна и тоа е алармантна, рапидна и загрижувачка причина. Колку помалку гладни и сиромашни, толку е светот посреќен. Ова е реченица и главна цел на Организацијата на Обединетите нации. ВМРО-ДПМНЕ како партија и Унијата на млади сили како тело заедно со целокупното членство, негувајќи ги демохристијанските вредности, се залага со својата политика за социјална еднаквост, гладта и сиромаштијата како еден од основните причини што ја мачат денешницата да ја намали и донесе на најниско можно ниво. За таа цел, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и УМС традиционално на овој ден спроведуваат акција за посета на социјално загрозените семејства и давање на еднократна помош за нивно подобро живеење, сѐ со цел да ги поттикне сите кои што се во можност да помогнат овој проблем да се актуелизира. На крај би завршиле со мислата на мајка Тереза, која вели дека светот не е гладен само за леб, уште повеќе за љубов.